Речи си сите проекти планирани за тригодишниот мандат се реализирани, а ги реализираме и проектите кои ги побараа граѓаните и ги детектираа како приоритетни. Вака истакна градоначалникот на Струмица Косте Јаневски во својот отчет за тригодишниот мандат, кој подлече дека пандемијата со вирусот COVID-19 ја наруши реализацијата на годинашнива активности, но сепак Струмица останува грижлива, развојно ориентирана општина, финансиски стабилна. Сакам да ве информирам дека општина Струмица финансиски е стабилна, развојно ориентирана и економски просперитетна општина. Но морам да нагласам дека во последниве 8 месеци, како и целиот свет, така и ние, сме зафатени од пандемијата на COVID-19 и се соочуваме со нејзините последици во секој поглед. Соочувајќи се со нив, дел од нашите планирани активности претрпеа промени, односно задоцнија со реализацијата, како што, впрочем, оваа пандемија ги промени и нашите животи и дел од плановите што секој од нас ги имаше за оваа година. Јаневски смета дека до крајот на неговиот мандат ќе бидат реализирани или ќе бидат отпочнати проектите ветени во неговата изборна програма во функција на жителите, како од Струмица, така и од населените места. Ова е најголемиот дел од проектите кои што ги реализиравме во изминатите 3 години. За некои може би доволно, за некои не. Секогаш може и повеќе и подобро. Имаме уште една година од мандатот и работиме и на останатите ветувања што ви ги дадовме, но и ги почитуваме и реализираме и вашите приоритети доставени до нас. Ви благодарам на поддршката што имав од вас, која досега ми ја укажавте, и се надевам дека заедно ќе продолжиме да ја развиваме нашата општина и во последната година од мојот мандат. Посочувајќи на стотина проекти од повеќе области, градоначалникот Јаневски на денешниот отчет кажа дека со нив Струмица ја игра клучната улога да биде грижлива и просперитетна општина на сите граѓани.